Денес, точно веќе 12:10 часот, почна протестот на СКРМ, односно Синдикатот, нели, на културните работници на Република Македонија, пред Министерството за култура во Скопје. Овде, како што не гледате, сме еден помал дел, поголемиот дел замина, нели, на протест во Скопје. А во што се состои денешниот протест? Тоа е, значи, донесувањето на Законот за култура на Република Македонија, потпишувањето на колективниот договор, новото нивелирање на платите во културата и секако, нели, систематизацијата во културата. Со ова, ние како дел од вработените во Центарот за култура Антон Панов даваме комплетна поддршка на нашите колеги кои заминаа за Скопје. Јас се надевам дека овој протест ќе помине мирно и дека ќе ја поттикнеме владата, односно Министерството за култура, што побрзо да го донесат Законот за култура, нели, и она сето што ви го спомнав, за да не би дошло, нели, до она непосакуваното, односно организирање на генерален штрајк од страна на културните работници во Република Македонија. Мислам дека доволно кажав, значи, протестот се состои од овие четири точки, ништо повеќе. Не сме против власта, нормално, едноставно сме борци за она што нас како културни работници не следува, кој го чекаме веќе 14 години. И мислам дека е редно да се свестат оние кои се задолжени за сето ова, за да не протестираме, односно да не штрајкуваме повеќе како културни работници. Значи, ова може да се сфати како предупредувачки протест. Да, да. Кажав, нели, пред малку, јас се надам дека ќе помине во најдобар ред протестот денешниот пред Министерството за култура и нема, верувам дека нема да дозволат да се организираме, нели, во генерален штрајк.